За вашето утрешно мени, како пред јадење, ви предлагаме да подготвите паштета ане. Во тенџере со вода на оган ги ставаме компирите да се варат. Во друго тенџере со вода на оган ги ставаме морковите и месото да се варат. Посолуваме. Го покриваме тенџерето со капак. Свареното месо и моркови ги ставаме на чинија. На парчиња го сечеме месото. Парчињата месо ги мелеме во машина. Меленото месо го собираме во длабок сад. Потоа во машината ги мелеме морковите. Меленото месо и моркови уште еднаш ги мелеме во машината. Потоа во машината ги мелеме излупените варени компири. Ги додаваме во садот. Лимонот го цедиме во цеделка. Лимоновиот сок го додаваме во смесата. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Го додаваме мајонезот. Мешаме со лажица додека паштетата се соедини. На кришките леб им ги отсекуваме корките. Потоа ги сечеме на триаголници. Чинијата за сервирање ја украсуваме со лист зелена салата. Ја полниме паштетата во готварски шприц. Со помош на шприцот ја нанесуваме паштетата врз лепчињата. Потоа лепчињата со паштета ане во круг ги редиме на чинијата за сервирање. Украсуваме со коцки кашкавал, кришки домат и гранче макдонос. За подготовка на ова пред јадење нам ни беа потребни 80 минути. Добар апетит!